Дојди, пробај, уживај. Традиционален саем на македонска традиционална храна. Македонски домашни производи се најдоа на штандовите од произведувачи на третото по ред издание на Сити Базар во организација на Националната федерација на фармери. Учествуваат 35 учесници, мали оператори за храна, мали земјоделци кои што прават преработки, да можат своите производи да ги продаваат на локалните пазари, во конкретниот случај тоа е Скопскиот пазар, како еден од најголем пазар во нашата држава. Пчелни производи, зеленчукови, како и разновидни вина од македонските винарски визби се изложени на базарот. Тоа се производи кои луѓето, вредните фармери ги произведуваат од куќен праг, ги продаваат и ние, нашата идеја беше баш таа релација да споиме со куќниот праг на фармерите и купувачите за да бидат поблиску и, што е најважно, да вкусат традицијата на квалитетните производи кои тие ги произведуваат. Заинтересираноста од година в година е сѐ поголема од страна на произведувачите и купувачите. Секоја година интересот е сѐ поголем. Луѓето се интересираат за здрава храна, за храна без конзерванси, произведена од домашни производители. Пчелни производи, главно ни е медот, шумски и планински мед од малешевијата. Имаме една мешавина која јас сама ја произведов за почеток на денот како појадок. И денеска се претставувам со нови чаеви, со мед и пастели за болно грло. Имаме за сечиј вкус. И солено, и благо, ајвари, пинџури, малиџани, компоти, све домашно, пиперки конзервирани во најразлични врсти. Преку сајмот на македонската традиционална храна, минувачите и љубителите во гастрономијата ќе можат сѐ поблиску да се доближат до автентичните вкусови на Македонија и нејзините локални производи.